Што се случи со птицата по земјотресот? Тоа утро сите соништа останаа наполу. Тоа утро за малку градот можеше да умре стоеки. Тоа утро се одеднаш пливна на улица и нашата улица ја затресе од длабоко, па однатре заплака. Како се симна Орханови од четвртиот кат, никој не знаеше, дури ни тие самите. Мајката, таткото, дедото, бабата се сместија во еден агол од улицата. Орхан ги закова своите очи за птицата во кафезот, што стоеше обесен на балконот и се сети на приказната за слободата што ја имаше научено. Треба да се спаси птицата, зашто од глад ќе умре. Не може, рече мајка му, зградата се искривила. Не може, рече татко му, можеме да останеме под зградата. Не може, рече дедо му, зошто јас без бастунот не можам да одам. Не може, рече баба му, зашто не ми се тука очилата. Орхан ништо не рече. Во нашата улица малку подоцна, местото на смешните приказни го зазедоа тажни. Нашата улица заборави како да се смее, почна да плаче однатре. Заплака нашата улица, заплакаа децата од нашата улица. И птицата плачеше, и таа го заборави чрчарењето. Орхан не можеше да издржи, појде до вратата. Го пресекоа патот на Орхан, му се развикаа на Орхан. Орхан ништо не рече. Отиде до баба си, очите му беа вперени во птицата, а главата ја потпре на топлите бабини гради. Но вечерта птицата веќе не беше во кафезот. Што стана со птицата, праша мајка му. Која пушти птицата, праша татко му. Оној што се качил горе треба да е луд, рече дедо му. И да видам дека ја нема птицата, нема да верувам, рече бабата. Орхан пак ништо не рече, но во неговите влажни очи тој ден првпат се појави радост.